Пепа. Ова е моето братче Џорџ. Ова е мама прасица. А ова е тато прасе. Прасето Пепа. Прошетката на Теди. Пепа и нејзиното семејство денот ќе го поминат надвор. Тато прасе подготви пикник. Пепа, Џорџ, дали сте подготвени? Јас ќе го земам Теди. Динозаурус. А доколку носите играчки, мора и да внимавате, нали? Да, мамо. Дали сме сите подготвени? Да, тато прасе. Тогаш да тргнеме. Динозаурус. Џорџ го заборавил господин Диносаурус. О, Џорџ, мора повеќе да внимаваш на господинот Диносаурус. Динозаурус. Дали сме апсолутно сигурни дека не сме заборавиле нешто друго? Да, тато прасе. Теди! Го заборавив Теди! Каде го остави Теди? Мислам дека е на масата во кујната. Пепа, навистина мора подобро да се грижиш за Теди. Теди! Ајде уште еднаш. Подготвени ли сме? Да, тато прасе. Тргнуваме. Ова е местото за пикник. Стигнавме. Ура! А, го сакам ова место за пикник. Толку е мирно и тивко. Тоа се зебрата Зои и татко ѝ, поштарот господин Зебра. Здраво, господине Зебра. Ни ја донесовте поштата? Ха, денес нема носење пошта, имам слободен ден. Не, ќе ручаме на излет. Исто и ние. Знам, зошто не направиме еден голем пикник? Да. Колку прекрасен пикник. Извинете, може ли јас и Џорџ да станеме од масата и да си играме со Зои? Да, Пепа. Зои, јас го носам мојот Теди. А јас го носам моето мајмунче. Динозаурус. Имам играчка кошничка за пикник. Ајде да си играме пикник. О, тоа се патките. Секогаш се појавуваат кога доаѓаме на пикник. Имаме божемски сок од портокал. А јас имам божемска торта. Божемски, тортата е многу вкусна. О, господи, мислам дека патката не сака божемска торта. Добро. Тоа значи дека ќе има повеќе за мајмунчето, господинот Диносаурус и Теди. Вкусно! Мајмунчето вели: најдобрата торта за цел живот. Пепа, Џорџ, време да си одиме. Чао, Зои! Чао, чао! Дали сме подготвени? Да, тато прасе. Време е и ние да си одиме, Зои. Да, тато. Џоли, Чини, мајмунче, Теди. О, не! А ти не би требало да си тука, Теди? Пепа си го заборавила Теди. Повторно. Пепа и нејзиното семејство се дома. О, доволно возев за еден ден. Сега само сакам да се опуштам, да ги кренам нозете и да си гледам. Теди! Го заборавив Теди! О, Пепа, сега тато прасе треба да вози назад до местото за пикник. Да, секако. Тоа е господинот Зебра, поштарот. Мислам дека денес имате слободен ден, господине Зебра. Имам слободен ден, но Зои има посебна испорака за Пепа прасето. Повели, Пепа. Што е тоа? Тоа е Теди! Ти го заборави Теди, па ние ти го донесовме дома. Ти благодарам, Зои. А Теди секако имаше возбудлива прошетка денеска, но Пепа, навистина мора подобро да се грижиш за него. Да, мамо. Многу си неумен, Теди. Вети ми дека никогаш повеќе нема така да заталкаш. Извини, Пепа, ветувам.